Од 15. до 21. март. Супер понуда за супер недела во Тинекс. Чајна топола 250 грама, 115 денари. Сланина Тинекс, 319 денари. Туна Адриана, 170 грама, 48 денари. Мармалат Реском, 830 грама, 55 денари. Пиво Бекс, 330 милилитри, 35 денари. Шампон за коса Head & Shoulders, 360 милилитри, 135 денари. Тинекс, секој ден со вас.